Целосно оштетена улица во населбата Блок 70 во Штипили, популарно позната како Левачи, е резултатот од водоводен дефект. Собраќајот на улицата Коле Неделковски веќе две недели се одвива отежнато поради оштетувањата, а од јавното предпријатие ИСАР вела дека причината за ова е непроменета водоводна мрежа. Иако улицата била реконструирана пред две години, тогашните локални власти не ја промениле водоводната мрежа. Поради настанат дефект на водоводната мрежа пред десетина дена на улицата Коле Неделковски, јавното предпријатие ИСАР изврши санација на истата, пошто беше констатирато дека истата е стара салолитна линија повеќе од 50 години. Брзопотезно го решивме дефектот, но и при укажувањето на овдешните жители често се соочувале со дефекти на истата траса и побараа да се направи една ревизија на водоводната линија, односно како таа функционира. Ние тоа го направивме и констатиравме дека не е замената истата и дека доколку не се направи итна замена во наредната година, дека повторно ќе се јавуваат дефекти поради староста на истата, но штетата е направена и при дефектот дел од асфалтот на ова улица е оштетен и со тоа се одвива отежно обрки. Според градоначалникот Иван Јорданов, тогашниот градоначалник ветувал асфалтирање и целосна промена на водоводната и канализационната мрежа, но ветувањето не го остварил. Потрошени се 4,5 милиони динари од парите на граѓаните, вели Јорданов, а како резултат добиваме целосно оштетена улица со стара водоводна мрежа и потреба од нејзина повторна реконструкција. На жалост, грешките од минатото ги плаќаме денес. Се наоѓаме на улицата Коле Неделков, која што пред неполни две години во мандатот на еден предходен градоначалник беше целосно реконструирана, како што беше тогаш изјавено, се вршило промена на целосна промена на водоводната и на канализационната мрежа и асфалтирање. Две години подоцна на оваа иста улица е констатирано дефект на водоводната линија, по кој што дефект е настанато оштетување на коловозната лента, која што е веќе воочливо и видливо со око. По констатирањето на дефектот од страна на јавното комунално предпријатие ИСАР е констатирано дека практично не е извршена промена на водоводната мрежа. За ова одговорност мора да има, потенцира Јорданов, бидејќи неодговорното работење не смее да биде на терет на граѓаните. Според директорот Здравков, комплетна замена на водоводната линија ќе предвидат во програмата за следната година, а за да не дојде повторно до ваков случај, тој потенцира дека тие прво заменуваат водоводна и канализациона мрежа, а потоа асфалтираат.